Дел од старите и распаднати куќи во некогашното крушарско маало, наскоро и физички ќе исчезнат, а ќе останат само во сеќавањата на повозрасните жители. Општина Кочани веќе објави јавен повик со кој бара фирма која треба да ги сруши објектите, теренот да го подготви за пробивање и изградба на нови улици. Според актуелниот детален урбанистички план, просторот што е на атрактивна локација во централното градско подрачје треба да добие една поголема и една помала сообраќајница на местото на постојните улици Гемиџии и 23 октомври. Потребно е да се изврши уривање на постоечките објекти на двете улици и машинско пробивање во вкупна должина од 360 метри, ширина од 10 метри и длабочина од 40 сантиметри на терен од трета и четврта категорија, со утовар и транспорт на материјалот од уривањето и пробивањето до градската депонија на оддалеченост од 7 километри. Се истакнува во спецификацијата на тендерската постапка. Од секторот за располагање и уредување на градежното земјиште на Општина Кочани информираа дека скоро целосно е завршена експропријацијата на старите куќи и земјиштето, каде што ќе се реализираат активностите. Со пробивањето на сообраќајниците треба да се добие ново поврзување на улиците Маршал Тито и Димитар Влахов, односно од кај мостот спроти поштата до стариот влез во општата болница. Исто така, соодветен пристап ќе добијат и новоизградените колективни стамбени згради на улицата Димитар Влахов. Јавниот повик за пријавување на заинтересираните фирми, од кои ќе се избере најповолниот изведувач на градежните работи, трае до 4 септември. По изборот ќе биде склучен договор според кој рушењето на куќите и подготовката на теренот ќе треба да заврши во период од 5 месеци. За реализација на градежните работи од општинскиот буџет се планирани 700.000 денари без данокот на додадена вредност.